Тутунот од ланската реколта во Струмичкиот регион е откупен по просечна цена од 285 денари, тврдат земјоделските тутунарски здруженија. Откупните компании своите пунктови во Струмичкиот регион дел ги имаат затворено, а дел пак ги превршуваат со откупот. Според информацијата од Здружението Басмак од Василево, годинава, за разлика од лани, тутунарите се задоволни од откупните цени, иако не во целост, бидејќи производствената цена на 1 килограм тутун изнесува околу 245 денари. Првиот човек на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Николовски тврди дека годинашнава просечна откупна цена, која што е највисока, е резултат на континуираната поддршка на тутунарите од страна на институциите. 2017, 18 и 19, кога заеднички со промената на моделот и со целокупната активност на Министерството, на Инспекторатот, бевме постојано на секој еден откупен пункт, придонесовме да навистина порасне откупната цена и тогаш имавме 215, 217, 219 денари, што исто така беше својвиден рекорд. Фактите и податоците говорат дека и денеска имаме рекордна откупна цена и дека таа од ден на ден расте, така да секако дека зголемената поддршка, новиот модел на субвенции, зголемената грижа од страна на институциите на државата за тоа како тече самиот откуп, доведуваат до рекорден број на склучени договори и до рекордна откупна цена која што имаме оваа година. Според тутунарските здруженија, производството на тутун во Струмичко се намалува од година во година, а ланското производство е помало во споредба со 2021 за околу 20 одсто. Годинава од овој регион предадени се и откупени околу 1 милион килограми тутун, но годинашните просечни цени за гарантираниот откуп може повторно да го вратат тутунопроизводството во регионот.